Ако по инициатива на тите приватски клуба направиме една манифестација, мислам дека е по-повонна него било каде, бидејќи во овие тешки временски услови со нисни температури, другите басени не се во можност да бидат наполнети. И ова беше толку пригодно место за оваа работа, така му и намената. Голем интерес, желите, тоа е приметливо. Обширата додели на победи кога тој што го взема крстот, еден што ме подарок телевизор во висија дестинија и делани. Тоа е нешто што секоја година ние без разлика на која организација на владина спорски клуб да посакувам се најдобро на град Кумано, одржаните на Кумано, Бог се јави, сечен празник за многу години во нашата Кумановско-Озорска епархија секоја со нас не поддржува и почитуваме сите религии, сите етикуми, а пред се православието, бидејќи и јас припадам на таа вероисповест, со почет на епархијата Кумановска Полоцка, бидејќи се работуваме понатаму. Правоначалниче, да искористиме оваа прилика, само да ме прашаме како е состојбата со расчистувањето во градот, со оглед на тоа што ќе имаше нови вртежи. Моли ми боже да се имаме Лојчинска град, главните сабачалници се во добра кондиција, добро се расчистили, а помалите улички се ги работиме, тротоарите вчера работеме делумно, меѓутоа сирок имаме поново вртежи. Мислам дека денес ќе завршиме со улиците, а утре ќе се посветиме повеќе на тротоарите. А сега моментално промишта, отвараме бидејќи имаме сакано таму, а малите улички кај не може со големи множини, со помали машини да гуваме, имаме проблем од заробени алта кои не може да ги евакуираме и на некој начин ние отежнува интервенција.